да бидеме попрецизни. Согласно член 7 од Законот за угостителство, угостителот пред да почне со работа, тој морал да го извести градоначалникот дека ќе почне со работа, за да добие согласност заради бучавата, сообраќајот и така натака. Тоа е едно. И втора работа, министерот за економија требал, односно овој министер сега имал пропишано образец како се поднесува таа пријава. Сѐ е многу јасно во ова што го прочитавте, господин Александар. Меѓутоа, прашањето е и она што го слушавме денеска од изјавите на званичниците на нашата држава, значи, тие го толкуваат ова на сосема друг начин. Вие убаво на пресконференција поставувавте прашања на кои не добивте одговор. Одговорот не се добива поради некои сосема други интереси. Мора да ги тргнеме на страна сите интереси, се работи за луѓе, се работи за човечки животи, значи не смееме вака да продолжиме. И она што го кажав, наместо денеска да видиме доколку има морал кај таквите функционери, а тоа се повеќе институции кои се надлежни за ова работење, наместо денеска да поднесат оставка или премиерот да им побара оставка, ние гледаме дека такво нешто не се случува. Значи, не можам да сватам на кое ниво е спаднат моралот кај нашите политичари. Значи, имаме сериозни проблеми со тоа прашање.